Четири комисии од Советот на општина Кочани денеска ги одржаа своите редовни седници, како увертира во престојната 54-та седница на Советот на општина Кочани, закажана за во петок. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата расправаше по информацијата за предлог за заштитено подрачје на Осоговските планини, информација подготвена од Македонското еколошко друштво. Оваа комисија расправаше и по информацијата за состојбата на општинската патна мрежа на подрачјето на општината и за оттуѓување на градежно земјиште сопственост на Република Македонија. Донесе и одлука за давање под долготраен закуп градежно земјиште сопственост на Република Македонија за изградба на објект од јавен интерес, трафостаница, со непосредна спогодба, како и одлуки за донесување на урбанистичко-плански документации за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура на неколку катастарски парцели во општината. Комисијата за здравство и социјална заштита расправаше по информацијата во врска со терестичната апликација за средство за уништување на возрасните комарци, а Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата, покрај предлог програмата за образовна ресоцијализација, расправаше и по предлог листата за имиња на улици. И Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој расправаше по изменувањето и дополнувањето на буџетот на општината Кочани за оваа 2012 година, а ја усвои и одлуката за давање движна ствар сопственост на општина Кочани на јавната здравствена установа Општа болница од Кочани.